Политиката ги притиска луѓето со слободна мисла. Ова е констатација на невладиниот сектор по анализа на случувањата и на светско, но особено на државно и општинско ниво. Граѓанските организации, активистите, новинарите и други чинители во општеството, членови на заедниците се под постојан притисок на политичките центри на моќ, меѓутоа и од големите бизниси. Резултат на ова е помалку лични и колективни права и слободи. Дека имаме големи проблеми да ги испочитуваме стандардите за човекови права и слободи, слободата на изразување, слободата на здружување, на мирно собирање и на низа други човекови права и слободи кои во светот, па и кај нас, одат во надолна линија. Ваквата состојба ги поттикна граѓанските активисти да изработат таканаречена граѓанска повелба, која на светско ниво се обидува да ги афирмира човековите права и слободи и да го врати просторот за граѓанско делување. Според нив, секој поединец може да даде свој придонес во развојот на граѓанското општество, а потврда за тоа бил референдумот во Гевгелија против изградбата на рудник.